Како што најавивме, ете, по неколку минути кратка пауза, продолжуваме со нашата тема на дневен ред во Контакт Плюс, а започнуваме и со нашиот гледач, кој што малку чекаше на линија, па даваме предност нему и на неговото прашање. Добар ден, повелете, во програма сте веќе. Добар ден, сакам да го поздравам директорот и да го пофалам со сработеното на коритото на реката Отиња и да го прашам, слушам дека нешто кај ја потратима езерце некакво. Така, ви благодарам за прашањето. Точно, значи, ние како јавно предпријатие веќе комплетно го средуваме минор коритото на река Отиња, од мостот кај полицијата па до јавното предпријатие Исар. Овде одем уште, ќе одем уште 18 метри од двете страни, значи ќе има закосување само од јавно предпријатие и овде ќе направиме едно езерце. Езерце со поставени штитници, односно со поставени армирачки ѕидови кои што ќе ја прифаќаат водата, ќе го заблажуваат падот на водата, а самите ѕидови ќе се собира овде, значи песок, некој одредени тоа што го носи водата, одредено ѓубре ќе се што ќе се собира овде, некој јавно предпријатие ќе го чистиме тоа, а самото езерце од страните ќе биде поплочено целото езерце и овде ќе биде направено на мало мошче, така да граѓаните овде ќе може да доваѓаат, тоа ќе биде како една мини брана, тоа е проект кој што го започнуваме веќе деновиве и со тоа значи ќе го намалиме самиот удар на водата на река Отиња, знаете дека Отиња страшно кога ќе надојде, ќе го намалиме самиот удар за поречното корито на река Отиња. Тоа ќе биде овде кај влезот точно кај јавното предпријатие Исар. Овде ќе има значи повеќе видови на животни кои ќе бидат пуштени во самото езерце. Штипените тоа ќе го добијат некаде за 3 месеци. Ете, пријатно освежување за нас, за сите жители на Штип, а да продолжиме и со следниот гледач, даваме предност. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до директорот на јавното предпријатие, го слушам и се јавувам од Куманово. Ме интересира, ние сме неколку жени и заинтересирани сме за ноќевање во Баја Кежовица. Колку кошта ноќевањето и дали има услови за готвење и за дали е хигиената на ниво? Ви благодарам, веќе е јасно прашањето и ви благодарам што не следите преку нашиот веб портал kanalplus.mk, дури од Куманов. Значи, како јавно предпријатие Исар, ние стоиме отворени за нашите бански услови, сакаме да го развиеме туризмот максимално, зошто да не може и ново село да прима туристи кои што ќе доаѓаат во нашата бања. Па водата во Бања Кежовица е втора по квалитет во Европа. Ова треба да се искористи и да се промовира. Не е доволно промовирано, не е доволно искористено. Тежнееме и работиме кон тоа да успееме да ја промовираме и да направиме еден вистински Штип да го развиеме како туристички град. Што се однесува до гледачката од Куманово, значи 400 денари е ноќевањето во самата бања, има одредена реновирана кунја која што може да се готви самата гледачка и може да ги користи кога сака услугите на нашата бања. Може да се резервира, да се јави во бањата на 308-560 телефонскиот број и да си резервира соба на незино име и ќе кажат како има слободен термин и слободно може да дојде да се одмара во бањата Кежовица. Условите се на ниво, веќе тоа е јасно дека и собите се ниво, како во нашата бања мора да се пофалам дека имаме туристи од целиот свет. Цела Европа, имаме гости од Швајцарија, имаме гости од Англија, имаме гости Бугарија, Република Србија, имаме гости од Грција, имаме гости од цела Европа. Така. Веќе имаме ние и следен гледач, ете интересна е темата, интересен е гостинот, поточно имаме многу што да зборуваме со нашиот гостин, па ете, велам добар ден за нашиот следен гледач, повелете со вашето прашање. Добар ден, свака, да поздравам директорот на јавното предпријатие и Стар Ангел Војчиев и да го поставам за тоа што игралиштето во Левасите беше порно искината мрежа, се гледаме тене средено искусено. Направени влашките. Така. Ви благодарам за вашето јавување, како што кажавте и вие, дел по дел. Благодарам, моментално работиме таму во наслоба Леваци, значи го заградивме комплетно игралиштето, моментално поставуваме циркулаш каде што е притегнуваме самата мрежа, редовно вршиме косење на самото игралиште, овде ќе бидат поставени сега неколку канти за отпадоци, ќе ја пуштиме фонтаната која што беше таму затната, така да му дадеме душа бидејќи многу луѓе од Левациите овде израсна во тоа игралиште, тоа е симбол, односно синоним на многу генерации и генерации кои што поминале во тоа игралиште, така да ние поставивме врати, направивме три нови порти, ги поставивме, значи комплетно го средивме тоа игралиште. Се надевам дека
ќе најде на поздравување од граѓаните. Ете, ќе преминеме на замената на водомерите. Во тек ете е спроведувањето на овој проект кој што го започнавте. Како се движи ете самото заменување, докаде е постапката и кога се очекува да биде комплетно спроведен целиот проект? Значи, ние како јавно предпријатие добивме грант од 1 милион 600 000 евра за промена на 11.500 водомери во општина Штип. Ние досега имаме променето 1700 водомери. Тече акцијата за промена на водомерите, 1700 водомери, и верувате дека овие 1700 водомери веќе се читаат за еден час. Ако требаше инкасаторите да влезат во 1700 домови за 7-8 дена, ова се прави за еден час, само поминување на возилото, веќе ни сигнализираат, сигнализираат состојбата на самото броил. Што најдовме интересно во овие 1700 водомери што ги намонтиравме? Најдовме тоа што две фамилии, двојца граѓани се обидува да ги манипулираат самите водомери, односно да ги завртат да работат во контраправец. Сето тоа го сигнализира компјутерот и ние знаеме дека има манипулација на водомери, веднаш интервенирав. Имавме 14 граѓани каде што и тече нон-стоп казанчињата и нон-стоп водат. И сигнализиравме дека нешто не е во ред, дека имаат голема сметка уште на самиот старт со самата бидејќи овие водомери таков е софтверот да сигнализираат се. Што имат бенефит граѓаните? Граѓаните имат бенефит за заштеда на вода. Колку вода потроши, толку ќе платат. Старите водомери беа по 50-60 години стари и не беа променети. Што имаме бенефит ние? Колку и ние ќе имаме заштеда на вода, односно водата што ја дистрибуираме нема да биде залудно употребена, нема да знаеме дали односно во секое време ќе знаеме колку вода е потрошена и колку вода треба да се плати. Така, јавното претпријатие ИСАР инвестираше во сончеви колектори за филтер станицата. Какво е значењето токму за овие од овие колектори? Значи, ние уште не сме инвестирали, меѓутоа работиме на проект план, на физибилити студија и очекуваме да новиве физибилити студијата и ќе замислата на нашето јавно предпријатие, бидејќи ние како јавно предпријатие плаќаме 4 милиони денари за електрична енергија, 3,5 до 4 милиони денари месечно плаќаме за електрична енергија. Овие пари бараме партнер, бараме фирма ширум светот, ширум Европа, ќе биде меѓународен тендерот, која ќе може да ни инвестира да ни направи сончеви колектори за производство на електрична енергија, сами да си ја произведуваме електричната енергија, а тие 4 милиони, 3,5 милиони денари што ги даваме на Евана, да ги даваме да не бидат рата за колекторите. За 2-3 години да ги отплатиме, сончевите колектори да останат во наше собственост, а со самото тоа 2,5 до 3 милиони денари месечно остануваат во самото јавно предпријатие. После 2-3 години ќе го осетат самите вработени во јавното предпријатие ИСАР овој бенефит од овој проект. Се уште работиме, имавме некои физибилити студии, очекуваме дека наскоро ќе распишеме и тендерот, имаме одобрение од Советот на Општина Штип, имаме одобрение од нашиот управен одбор, так. Имаме, веќе се подготвуваат документите во нашата служба за јавни набавки. Најновиот проект кој што јавното предпријатие ИСАР го спроведе, тоа е видео надзор. Поставени се камери на кои што јасно се знае кој што каде прави на овие површини на кои што има вложено јавното предпријатие ИСАР и кои што се од значење за сите граѓани. Значи, камерите кои што ги инсталиравме се со квалитет подобри кои што ги имаат и затворите во Република Македонија и некои големи институции кои што би требало да имаат многу добар видео надзор. Ние како јавно предпријатие инвестиравме не многу пари, а со тие пари добивме многу. Добивме 60 камери на сите наши објекти, во сите наши наплатни центри, во на гробиштата, на бањата, на пазарот, на самиот влез во јавното предпријатие ИСАР, во сите објекти кои што ги имаме. Така да веќе со новата организација која што направивме во службата за обезбедување, самите вработени во службата за обезбедување веќе и патролираат. Значи одат прават чести патроли на камерите, а имаме мониторинг служба која 24 часа монотира, гледа визуелно што се случува на теренот. Ако забележи некој неправилност на гробиштата, веднаш јавува на патролната служба, таа е за 7 минути више кај гробиштата, каде да е во градот. Така. Значи, ако забележи некој неправилност на филтер станица, таму имаме и физичко обезбедување покрај видео обезбедување, таму пуштаме исто така. Безбедноста е многу битна на видео на нашите објекти, затоа што нашите објекти се од стратешко значење. Замислите на филтер станица да има на диверзија. Што ќе се случи? Која е одговорноста на мене како директор и која е одговорноста на вработените таму? Замислите да има некоја хаварија, замислите да има скрвневање на гроб, замислите да има уништување на пазар, уништување, сето тоа, значи мора да има огромни објекти се, беа тоа некаде 30 до
35 луѓе кои што беа таму вработени како физичко обезбедување и да сака да постасат не може да ги поминат сите гробишта. Вака сега се гледа на камерите. Ги намаливме вработените дел од тие вработени, префрливме во други работни единици, префрливме во возен парк, префрливме во водоснабдителни објекти, префрливме во јавна чистота, префрливме, значи остана мал број на луѓе, помладите ги задржавме кои што може да одговорат на во службата за обезбедување. Така, да ги напоменеме и штетите кои што се прават низ централното градско подрачје и низ подрачјата каде што работи јавното предпријатие ИСАР, ги имаше и во изминатиот период како боење, како уништување на одредени, ајде да речеме површини зелени, но и самите клупи кои што се поставени за уживање на граѓаните, а ете знаеме каква е ситуацијата. Така, ние како јавно предпријатие, значи трпиме големи штети. Деновиве ни беше запалена тезга во стариот пазар. Интервенира благодарение на брза интервенција на пожарната единица и нивната организираност, навремено пожарот беше локализиран. Ни палеа од новите контейнери ги палеа. Полива бој по улиците, редовно, фрлање на бој, шарена револуција. Значи, морам да напоменам дека или во младоста, кога се биле на час поликовно, не се доволно боеле, па сега сакаат нешто да постигнат со некои уметнички дела, кои што уметнички дела секако не би ги фрли на својата куќа, на својот имот, туку го фрлат на она што не го чувствуваат како нивно. Тие Република Македонија не ја чувствуваат како нивна држава, затоа фрлат со разноразни бои и го уништуваат сето она. Јас се обратив писмено до Социјалдемократскиот сојуз, каде што напоменав дека одредени хулигани од нивните редови, свесно или несвесно, фрлиле боја. Ние моравме да исчистиме таа боја и достави фактура за чистењето на бојата. Меѓутоа, кога деновиве го видов нивниот лидер, господинот Заев, како и тој мава со боја, се разочарав. Искрено ви кажувам, се разочарав. Не знам што и значи бојата, дали мислат дека со фрлање на боја ќе дојдат на власт, или со легитимни избори, избори не сакаат, боја да фрлат сакаат. Јас предлагам да се отвори едно ликовно ателје, каде можат да се пријават сите и комплетно да си шараат по цел ден да фрлат. Бојата не ние чистиме во Штип. Каде фрлат, јас давам работа на да се исчисти таа боја и доставам фактура на Социјалдемократскиот сојуз. Доколку не ја платат во одреден временски рок, ќе бидам принуден да ги дадам на суд. Ќе си ги барам парите по судски пат, ќе ги опоменам и ќе ги барам парите по судски пат. Па замислете вие, и тие делат од нивните пари за да направиме клупа, да направиме парк. Јас тоа не го носам дома. Значи ние утре дента даските на клупата искршени. Фонтана била најскапа фонтана во градот. Ја ишараа целата фонтана со бој. Каде одат фрлат боја по улиците, фрлат бој. Па чекаве, ајде фрлиме боја на објектите кои што тие ги имате изградено. Каде ќе фрлиме боја? Нема. Затоа што нема ни еден објект изграден. Е, јас да сакам да фрлам боја у Штип. Кажете ми, еве тоа го направи Социјалдемократска сојуз, оди фрли боја, дека да фрлам боја. Тие фрлат боја на новиот асфалт, кој што го направи градоначалникот, одат по него и фрлат боја, ги возат и тие возилата. И тие ги избегнуваат дупките кои што ги имаат, кои што ги има на улиците. Па каков пример ќе дадат на нивните деца? Тите сини имаме мани, нели? Но овој или на овој начин нема совршен човек. Јас имам одредени мани, вие имате. Секој си е со мана, нема идеален човек. Каков пример ќе дадат тие на своите деца кога ќе видат дека нивните родители фрлаат боја? И сега што треба да направиме? Да се собереме да фрламе боја по нивните домови. Дали ќе биде удобно? Тоа е добро. Јас Штип го чувствувам како свој град и целиот имот го чувствувам како заеднички, како нешто што сме направиле заедно, осме оделувале од устите со години, генерации и генерации и генерации, уште од времето на социализмот е градено, па е продолжено сега во ова време, па се гради, па утре ќе надгради некој. Тие не оставија темел за ние да продолжиме. Тие го рушат и тоа што го изградивме. Е, гледате, портата во Скопје тотално е уништија цела со фрлање на бој. Дали многу е лесно да фрлеш боја, тешко е да изградеш. Ајде нека изграда да ги видам. Зошто не е изградија во нивно време? И смет. Значи, ние мора еднаш да проработи нашата свест и мора да престанеме да го уништуваме сетото. Дали знаете што ќе се случи на запад некаде да фрлат бои да уништуваат? Кога демократија има да ја кјотек од полицијата, па со самото допирање на имотот. Еве зошто не фрлат боја на своите домови? Дојдат дома си сфарбат зградата, куќата, да си фрлат боја по цел ден. Еве Заев има 100 фирми, нека земе, нека оде, нека си фрла боја по нивните фирми. Не да фрла боја во Министерството за оправда, кое што е направено по сите стандарди, каде се наоѓа и Управата за извршување на санкции, каде се наоѓа Министерството за правда, изградена зграда, по сите стандарди направена зграда, со технички прием предадена во употреба на Република Македонија. Утре ќе дојдат, може би, не верувам, после 10-15 години, може би ќе дојдат и тие на вас. Значи, и тие ќе треба да седат во таа зграда. Тотално, значи, промашена револуција, шарена револуција, а сами гледате дека сите анкети,
Сите анкети, било тоа да се меѓународни, било тоа да се домашни. Еве и нивните анкети кажуваат, ама нека тоа да го кажат, дека рейтингот им паѓа секојдневно со секое фрлење на боја. На нас ни, додека е политички сега се зборувам, ни одговара, нека фрлат бои. Меѓутоа уништуваат имот. Верувате дека тоа што е градено и некој да видите да го уништува ве боли. Значи, ве боли. Значи, а тоа се и нивни пари. Тие сами на себе си прават штета. Значи, тие не ја признаваат Република Македонија за нивна држава. Не го признаваат обвинителството, не ја признаваат полицијата, не признаваат ништо во самата држава. Так. Што да дискутираме од тука натаму? Наместо како конструктивна опозиција да дојдат да кажат: слушай, ние зедовме кредит од 2,5 милиони евра. Го потрошивме. Дај да видиме што да правиме сега да го врнеме и ние да даваме некоја конструктивна идеја. Да, дали да одиме со исклучување на граѓани, дали да одиме со да, некој нов кредит да земеме повод, да дадат некоја идеја. Никаква идеја не дојде од нивна страна. Осем уништување на оној што не са го направили. А па да го направат, така, ќе завршиме уште да ги споменеме новите, ете, обновувањето на возниот парк во јавното предпријатие Исар, понатаму обновувањето на нови, со нови машини и 100 контейнери кои што веќе беа набавени и веќе се поставени на целните места, но и да не забораваме дека граѓаните не треба да ги уништуваат и не треба да ги палат. Значи, две години како сум директор на јавното предпријатие Исар, за овие две години набавивме 200 канти за смет. Првата година 100 и сега уште 100 канти за смет. Првите 100 кои што ги земавме, 60% беа уништени за палење. 60%. Еве сега овие новите пак почнуваат да ги палат, да ги горат. Намерно е палењето, се разбира. Не е сега период на фрлање, да речеме, ненамерно некој запалил дрва, па со самото тоа, од самиот жар да се опожари контејнерот. Намерно е палењето, си нанесува штета самите на себе. Поставивме 200 канти. Еве сега имаме и други 800 канти кои што ги поделиме на граѓаните. Како што напоменав, 400 жолти, 400 ќе бидат од друга боја. Во жолтите ќе селектираат отпад кој што ќе може граѓаните да го продадат, да си имат одреден бенефит, во другата ќе фрлат органскиот отпад. Минатата година набавивме два камиони за изфрлање на смет. Набавивме два трактори во комунална хигиена, набавивме две метачки за метење на улиците, набавивме две тракторски косачки за косење на тревните површини. Оваа година набавивме камион Кипер Euro 5 по сите стандарди. 2008 година, кој што го замени дајцот од 60-та година, кој што го имавме, е, целиот град беше подпрен на дајцот од 60-та година, кој веќе и кога дошме да го регистрираме, со страф луѓето го регистрираа и не сакам да ги доведам и моите вработени во ризик, да некаде го изгубат животот, еве сега имаме ново возило, тоа возило ќе треба уште долги години за средување на паркови површини за водовод канализација, кој што си има и кран, со самото тоа, кој ќе почнеме да го одржуваме уличното осветлување, ќе го искористиме како корпа, ќе обезбедиме одредени документи и лиценци кои што ни се потребни за да почнеме како јавно предпријатие да го сервисираме уличното осветлување, бидејќи огромни пари одат во приватни фирми на тендери, зошто да одат парите, зошто да не останат парите во нашето јавно предпријатие. Така. Денешното одружување Контакт Плюс ќе го завршиме со нашиот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав до директорот. Сакам да го прашам директорот на кој што превземаат за наплата на побарувањата нивни од нередовните плаќачи. Така, ви благодарам, но веќе го имавме одговорено ова прашање за наплатата како ќе се врши во преследниот значи, период. Како што напомена, во преследниот период напрата на нередовни плаќачи директно, да, значи ние пробавме со медиација, пробавме со преговори, пробавме на извршител, пробавме со утужување, пробавме се. Значи ќе се прави список, неселективен, како што напоменав, партиски или, значи ќе ги изоставиме социјалците и ќе одиме со луѓе кои што знаеме дека можеме да наплатиме и ќе одиме со исклучување. Веќе од утре дента екипите се на терен на јавното предпријатие Исар, во секоја населба ќе бидат посетени по 20 домакинства кои што должат над 100.000 денари. 100.000 денари за нас е пар, 2 милиони денари ни лежи во секоја населба. Ние имаме од 764 граѓани 49 милиони денари побарување. Може да мислите. 764 граѓани 49 милиони денари побарување. Иако процентот на наплата кај правните лица ни е 92%, кај физичките лица ни е 84%, мораме да го зголемиме овој процент. Имајќи в предвид и состојбата сега кој што мораме да враќаме пари за кредитот, ние мораме да одеме кон неблагодарна мерка која ми е жал со исклучување од водводниот систем. Се надевам дека ќе најдеме на разбирање на граѓаните кога ќе преговараме дека ќе платат бар 50% од долгот, другите 50% да ѝ биде даден на рати. Иако мислам дека и со тоа се обештетени другите граѓани, се оштетени другите граѓани кои што си ги плаќаат редовно сметките. Пензионерите, сметка за сметка, како и дојде сметката, така си ја плаќаат сметката.
Знаеме колко пензионерите взимаат пари, таков и прилив во јавното предпријатие. Совесни граѓани кои што нивната плата е 213.000 денари, пензијата е 213.000 денари, и беше 4, сега и се покача, има покачување, дојдат 213.000 денари, си ги плаќаат редовно сметките, немаат сметка за плаки. Додека луѓе кои што имаат 50-60.000 плата, возат високи, возе Порше, возе Мерцедес, возат големи коли, имаат компании, имаат фирми, по 400-500.000 денари и должат, одат на суд и го спорат долгот. Дали има правда? Значи, ние, овие граѓани, ќе бидат исклучени од водоводниот систем немилосрдно. Мораме да си ги наплатиме нашите долгови. Колку тоа било лошо политички, колку тоа било лошо да звучи за ушите на нив сега што ако ја гледат оваа емисија, ние мораме да ги наплатиме нашите долгови, бидејќи јас како менеджер на јавното предпријатие, мора да се грижам прво да вработените добијат на време на плата, мора да се грижам да бидат заштитени самите вработени, мора да се грижам за имотот на јавното предпријатие и сар. Така. Во денешното дружење одговоривме многу прашања. Се надевам дека и нашите гледачи со нивните поставени прашања и со одговорите кои што ги добија се задоволни. Овде ви се заблагодарам за вашето гостување во нашето во нашата контакт плюс контактна емисија и ето остана уште прашања на кои што во нареден период се надевам дека ќе ги одговориме. А знаете дека и ние нашата телевизија ги следи вашите активности, па навремено и нашите гледачи се известени за тоа. Ви благодарам на поканата, секогаш ќе бидам гостин во вашата цената телевизија Канал Плюс и сакам да ја поврчам на граѓаните редовно да ги плаќаат своите сметки, да се работуваат со јавното предпријатие и сега да бидат партнери, како што ние пружиме рака на нив, така и тие да ја подадат раката на нас. Така. Ви благодарам и вам што бевте со нас во изминатите 40 на минути. Не заборавајте, повторно се гледаме во точно 20 часа, термин за централниот дневник на Канал Плюс телевизија. До тогаш пријатно од мене.